Во Музејот на Тетовскиот крај за оваа година била планирана грнчарска работилница, но 2020-та со себе донесе низа предизвици, па и голем дел од плановите беа одложени. Денес во просториите на музејот се започна со планираната работилница која ќе продолжи континуирано и во 2021 година. Занаетот грнчарство во минатото бил доста развиен во овој регион, но сега е во изумирање. Појдовна точка ни беше изумирањето на занаетот кој порано бил доста развиен во Тетово и Тетовско, како дополнителна или главна стопанска дејност на поединци или групи. Ангажиравме грнчар занаетчија, ангажиравме деца од школската популација. Со самото тоа сакавме да поттикнеме љубов, љубопитност кон занаетот и традицијата. До годината, како што рековме, да не беше поинаква, животот ист како порано, оваа активност требаше да биде едно големо дружење меѓу школската популација во поинаков простор и време, со натпреварувачи, со победнички дух, каде можеби и се создале и различни човечки судбини. Часовите ќе ги посетуваат ученици, а за практичен дел од работилницата ангажиран е грнчар занаетчија. Во времето се користеле со илјадници години тие земјени производи за домашна употреба, од грнина, на пример, од стомни за вода, тие работи. Сега во еден занат е на изумирање, кој, на пример, уште остана уште многу малу во државата луѓе што се занимаваат со таа работа. И се им пренесов на деца да видат на лице место како се изработуваат грнчарски производи. На грнчарско тркало и им покажав на еден филм комплетна цела процедура кај што се копат глината, кај што се обработуваат и до завршниот дел кај што се печат производите во фурната. Од Музејот на Тетовскиот крај се надеваат дека преку вакви активности занаетите како грнчарството повторно ќе доживеат преродба.